2017 година општина Виница се окружи со солидна наплата на општинските давачки. Општинската каса инкасирала 5,5 милиони денари од наплатата на данокот на имот во 2017 година или околу 93% реализација. 84% е наплатата на комуналната такса за фирмарина за правни и физички лица, или по тој основ е наплатено 2 милиони 252 илјади 73 денари, а од данок на наследство и подарок во општинскиот буџет се слеале 5 милиони 764 илјади 49 денари. Раководните служби од општината очекуваат дека наплатата во 2018 година ќе биде 100%, а во меѓувреме апелираат за поднесување на даночна пријава за утврдување на данок на имот за 2018 година. Ја поднесуваат обврзниците на данок на имот, сопственици, корисници и плодоуживатели на недвижен имот, земјишта, земјоделски, градежни, шумски патишта и згради, деловни згради, деловни простории, административни згради и простории. Даночната пријава се поднесува во рок од 15 дена од денот на стекнувањето на имотот, од почнувањето на користењето на имотот, односно настанувањето на даночната обврска за имотот што се стекнува или почнува да се користи во текот на годината, или по некој друг основ настанува даночна обврска до општинската администрација на општина Виница. На даночните обврзници кои нема да поднесат даночна пријава до 31 јануари, ќе им се изрече глоба за сторен прекршок.